Секторот за внатрешни работи Струмица до Основното јавно обвинителство во Струмица поднесе кривична пријава против В.С. од село Јлерниково и Г.Ц. од село Добршинци поради постоење на основано сомневање дека првопријавениот сторил кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување по член 353 од Кривичниот закон, а второпријавениот сторил кривично дело поттикнување по член 23 во врска со член 353 од Кривичниот закон и поднесување лажни докази по член 336а од Кривичниот закон на Република Македонија. Имено, првопријавениот во својство на градоначалник ја искористил својата положба и со пречекорување на овластувањето, постапувајќи спротивно на Законот за постапување со бесправно изградени објекти, му овозможил на второпријавениот да се стекне со противправна имотна корист, односно во месец мај 2016 година му издал решение за утврдување на правен статус на бесправен деловен објект за објект изграден после 2011 година, постапување во сила на Законот за постапување со бесправно изградени објекти од 24.2.2011 година. Второпријавениот Г.Ц., вработен во општина Василево, на работно место самостоен референт за угостителство, туризам и занаетчиства во Одделението за комунални работи, уредување на градежно земјиште и локален економски развој, во 2015 година поднел барање за утврдување на правен статус на бесправен објект, деловен простор, за изграден објект на земјиште на КО Добршинци, сопственост на Република Македонија, доставил лажни докази врз основа на што се стекнал со противправна имотна корист.